Здраво на сите, јас сум Гоши и денеска повторно се дружиме во Шорткат. Ова е вашиот редовен термин за точни и прецизни информации. Во новото издание на Шорткат ќе гледате. Вчера почна новата учебна година за средношколците и основците, овој пат со физичко присуство. Скопје ќе добие иновативен проект за селекција на отпадот и за вработување на неформалните селектирачи на отпад. Ново истражување покажува дека аерозагадувањето го зголемува ризикот од ментални заболувања. Почнуваме веднаш. Со заложителни маски на лицето и дезинфекција на рацете, средношколците и основците вчера тргнаа на школу. По две години пауза, новата учебна година почна со физичко присуство во најголем дел од училиштата во земјава. Исклучок од наставата со физичко присуство се средношколците од Тетово и Гостивар. Поради изголемениот број на случаи на COVID во овие градови, владата одлучи во првите две недели од септември овие ученици да следат онлайн настава од дома. Ослободени од одење во училница може да бидат учениците со ретки болести или попречености, децата од семејства со хронични болести, како и децата за кои родителите ќе поднесат барање и ќе добијат дозвола од училиштето. Учениците со радост го дочекаа одењето во училиште и дружбата со останатите членови на класот. Но дел од родителите јавно се пожалија дека наставата со физичко присуство може да го засили ширењето на COVID. На сите ученици им го честитаме почетокот на новата учебна година. Следната тема во емисијата е поврзана токму со COVID-19 вакцинацијата на младите. Пред почетокот на новата учебна година, Министерството за здравство апелираше до младите да се вакцинираат во што поголем број. Тие предупредуваат дека расте бројот на млади лица кои се хоспитализирани во болниците или развиваат потешка клиничка слика од COVID-19. Ова треба да го вклучи алармот за вакцинација кај младите. Подсетуваме дека младите над 18 години може да се вакцинираат со било која вакцина без закажување. А вакцината на Pfizer е наменета за сите лица на возраст од 12 до 18 години. Но предходно нивниот родител или старател треба да закаже термин за вакцинација. Пред да преминеме на главната тема за оваа недела, да посочиме дека проектот Млади Хаб преку својата програма за ментално здравје на младите им нуди бесплатни совети со психолог. Тие објавија повик на кој може да аплицираат сите лица на возраст од 16 до 29 години. Предност ќе се даде на лица кои доаѓаат од рурални средини, млади во ризик, млади без здравствено осигурување и млади кои не се во процес на едукација, вработување или тренинг. Повеќе инфо за начинот на аплицирање може да се најде на веб страницата на Националниот младински совет на Македонија nms.org.mk. Продолжуваме со главната тема на оваа емисија, селекцијата на отпадот. Да видиш ѓубре фрлено на тротуар, во парк на трева или во река, во земјава е секојдневна појава. Исто така, постојано ги гледаме неформалните собирачи на отпад како пребаруваат по контейнерите. Факт е дека ретко кој од граѓаните во земјава го селектира отпадот. Но и покрај тоа што вршат исклучително важна обштествена дејност, овие лица кои го селектираат отпадот за нас се отфрлени од општеството. Над 80% од комуналниот отпад кој што секојдневно го фрламе како граѓани во земјава, завршува измешан на депониите. Наместо да го двоиме отпадот во нашите домови, ѓубрето на крајот завршува на општинските депонии, кои во нашата земја представуваат извор на загадување на животната средина. Од еколошкото здружение Go Green велат дека речиси 90% од селектираната пластика ја собираат неформалните собирачи на отпад. Движејки се секојдневно од еден до друг контейнер низ градовите, овие поединци ги двојат отпадните материјали за да заработат средства со кои би преживеале. Селекцијата на отпадот е макотрпен процес, додека најголем дел од собирачите на отпад за минорни средства како невработени поминуваат цели денови по контейнерите. Здруженијето Go Green и социјалното предпријатие Ready со заедничка акција веќе подолг период се обидуваат да решат два проблема. Од една страна, тие сакаат да го зголемат процентот на селектиран отпад, но заедно со тоа и да им овозможат на неформалните собирачи на отпад да си го решат прашањето на вработувањето. Здруженијето Go Green ја започне инициативата Селектирам. Инициативата имаше за цел да воспостави систем за примарна селекција во домакинствата, да обезбеди пристојна работа за собирачите на отпад и на еден начин да ги формализира во една организирана форма на собирање на отпад. Реализацијата на овој проект од јули до декември 2020 година
ги разоткри проблемите со кои се соочуваат неформалните собирачи на отпад во земјава. Без формално вработување, без пензиско и здравствено осигурување, овие лица работат само за да си обезбедат средства за преживување до крајот на месецот. Главниот и круцијалниот проблем е тоа што за подобра количина собрана во како домакинство, би рекол, ги вклучуваат и нивните деца. Поради неможноста за образование на децата, проблем за неформалните собирачи на отпад е и прифаќањето на формалната економија. Меѓутоа, ние се трудиме тоа да им го доловиме моментот дека не можеме вечно да останеме млади и треба да размислуваат малце за годините кои што им предстојуваат. Оно што е најзначајно за проектот на РЕДИ е можноста за подигањето на достоинството на овие луѓе. Третиот проблем е, би можел да кажам, дискриминацијата која што имаме. Може би не секогаш се зборува јавно, меѓутоа индиректно секогаш тоа го имаме на ум. Со самото тоа што ги гледаме на улица како собираат секундарни суровини или по контейнери, имаме една многу лоша перспектива и слика за таквата маргинализирана група, меѓутоа па некогаш и за целата заедница. Токму поради ова, со новиот проект што од септември ќе го предводи социјалното предпријатие РЕДИ, ќе се вработат 5 неформални собирачи на отпад. Со него ќе се опфатат 400 колективни згради, во кои овие лица ќе го собираат отпадот кој што предходно ќе треба да биде селектиран од станарите. За да се реализира проектот, неформалните собирачи на отпадот ќе добијат и нови превозни средства, но на нив ќе им биде решен социјалниот статус со пензиско и здравствено осигурување. Ова би било само првата фаза од амбициозниот проект, кој во иднина е планирано да се прошири на Скопје. Но меѓувреме, додека проектот на РЕДИ не дојде до вашиот дом, не значи дека вие не можете да го селектирате отпадот. Токму за да се спречи ваквото загадување, купете 3 или 4 садови за фрлање отпад во вашиот дом и напишете на нив какво ѓубре може да се фрла во нив и почнете да селектирате отпад. Откако ќе го наполните садот за отпад, однесете го до најблискиот контейнер за селекција на отпад. Во Скопје на повеќе локации се поставени контейнери за измешан отпад. Има и такви во кои се собира стакло, хартија, пластика или лименки. Не заборавајте, селекцијата на отпадот е процес кој што секогаш почнува од самите нас. А кога сме кај животната средина, нови загрижувачки податоци ни пристигнуваат од Велика Британија. Според последното научно истражување, аерозагадувањето го зголемува ризикот од тешки ментални заболувања. Истражувањето го извршиле научниците од Универзитетот во Бристол на над 13.000 луѓе во Лондон. Тие откриле дека и мало зголемување на изложеността на загадување на воздухот може да доведе до зголемен ризик од медицински третман. Релативно благото зголемување на изложеността на азот диоксид во воздухот довело до зголемување од 32% на ризикот за необходно лекување во медицинска установа. Исто така, ризикот за хоспитализација поради ментални заболувања пораснал за 18% кај лицата изложени на аерозагадување. Британскиот вестник Guardian подсетува дека постојат и други истражувања кои веќе покажале дека аерозагадувањето влијае негативно на депресијата и анксиозноста кај граѓаните. Дел од студиите го поврзуваат и зголемениот број на самоубиства со нечистиот воздух што го дишеме. Додека зборуваме за загадувањето на воздухот, да подсетиме дека голем дел од ова загадување доаѓа од сообраќајот. Неодамна Државниот завод за статистика објави исклучително загрижувачки бројки за регистрираните возила во нашата земја. Во 2020 година биле регистрирани над 500.000 возила, што е за дури 150.000 возила повеќе во споредба со 2012 година. Најзагрижувачки податокот што најголем дел од овие возила се всушност стари автомобили увезени од странство, кои го загадуваат воздухот многукратно повеќе од новите возила. Покрај тоа што го загадуваат воздухот, половните возила негативно влијаат и врз климатските промени. Податоците од 2016 година покажуваат дека транспортот во секторот енергетика учествувал со дури 28% од создадените штетни гасови мерени во јаглерод диоксид во земјава. Крајот на денешната емисија го посветуваме на една интересна вест која ни доаѓа од далечниот Гренланд. Научна експедиција која го посетила Гренланд сосема случајно го открила новиот најсеверен остров на земјината Топка. Истражувачите најпрво мислеле дека се работи за друг остров, но со поместувањето на дебелите санти мраз на Гренланд, сватиле дека тоа е досега неоткриен остров широк околу 30 метри и висок само 3 метри.
И покрај радоста на научниците, сепак тие не се големи оптимисти колка в период ова откритие на вистина ќе биде најсеверниот остров во светот. Поради топењето на мразот и климата на морето, научниците веруваат дека овој мал остров може многу брзо да исчезне потопен од зголеменото ниво на морските води. Со оваа вест ја завршуваме денешната емисија на Шорткат. Ако имате предлог содржина или забелешка за објавените теми, најдете го профилот CTRLZMK на Инстаграм и пишете ни во коментар. Посетете го и сајтот на meta.mk и прочитајте повеќе вести за млади во рубриката CTRLZ. Чао, чао!